Канцеларијата на ОПСЕ за демократски институции и човекови права, ОДХР, во овие моменти одржува пресконференција по повод формалното отпочнување на мисијата за наблюдување на референдумот, кој ќе се одржи на 30. септември. Пресконференцијата ја следи Ивана Стојановска. Ивана, се очекува ОПСЕ ОДХР да го наблюдува спроведувањето на референдумот со околу 270 наблюдувачи. Да, токму така, Тања, како што веќе е најавено, оваа меѓународна организација референдумот на 30. септември ќе го следи со околу 270 наблюдувачи, односно со 250 краткорочни и 20 долгорочни наблюдувачи. Во моментот започна пресконференцијата на која се обраќа Јан Петерсен, шефот на наблюдувачката мисија на ОПСЕ ОДХР. Се очекува тој да информира за планираните активности на ОПСЕ ОДХР во периодот до референдумот, како и на самиот ден на изјаснувањето. Инаку ОПСЕ ОДХР пред извесно време објави извештај во кој ги пренесе своите забелешки и препораки за референдумот. Во него, меѓу другото, е нагласен недостатокот на јасност и сложената природа на прашањето кое ќе се најде на гласачкото ливче, како и недостатокот на експлицитна референца во врска со промена на името. Исто така, во извештајот, кој што се базира на анкети со представници на институциите, партиите, медиумите и граѓанскиот сектор, е нотирана и можноста за вршење притисок и заплашување гласачи, како и можноста за инволвирање на странски актери во кампањата. Тоа е за сега се од одветања од Александар Палас, каде што во моментот тече пред конференцијата на набљудувачката мисија ОПСЕ ОДХР. Да повториме дека ќе следат, оно што е потврдено е дека набљудувачите ќе го следат референдумот со 270 представници. Повеќе детали околу тоа што ќе биде соопштено денеска на пресконференцијата ќе имаме и во следното информативно издание.